Советот на општина Кочани на последната седница донесе одлука со која го укина паричниот дел од наградата за значајни остварувања во висина од пет просечни плати во Република Македонија или близу 2000 евра. Идните добитници наместо пари ќе добијат плакета која претставува стилизирана изработка на оризова ракатка во изведба бело-злато на темно-црвена кадифена основа на А3 формат. Оваа награда се доделува за значајни остварувања за развој на општина Кочани на поединци, група, творци, екипи, установи, трговски друштва и здружение на граѓани. Како оваа промена ќе се одрази врз интересот на физичките и правните лица за општинските награди ќе покаже новото искуство, бидејќи во изминатите години токму за оваа награда имаше неспоредливо поголем интерес кој се поврзуваше токму со нејзиниот паричен дел. Знаејќи го тоа, членовите на одборот на општината креираа политика на доделување на оваа награда на месни заедници, спортски клубови, образовни и други институции и здруженија, обезбедувајќи им на тој начин своевидна финансиска помош. Таков беше случајот во местната заедница Бели за развој на локалитетот кај Дабот, гимнастичарскиот клуб Кочани, фудбалскиот клуб Посогово, Здружението на пензионери, музичкото училиште и други. За споредба, за награда за животно дело во изминатите години немаше пријави од граѓани, па одборот беше доведен во ситуација сам да ги бара заслужните за да има на кого да ја подели. При тоа не треба да се занемари ниту фактот дека наградите за животно дело се доделуваат постхумно, и тоа за постигнати исклучителни резултати и остварувања во областа на науката, иноваторството, уметноста, стопанството и во другите дејности од јавен интерес, а по претходна оцена на Одборот за доделување награди на општина Кочани. Инаку годинава, одлуката за добитниците на општинските награди ќе ја доделува одборот во состав Николчо Илиев, градоначалник, Емилија Серафимова, Ѓорги Алексов и Кирил Ѓоргиев, членови на Советот, и афирмираните граѓани Вита Ковачева, Кристина Танасова Арсова и Славчо Ивановски. Претседателка на одборот е Емилија Серафимова.